Владеачката коалиција во општина Тетово се подели на темата именување и преименување улици. Комисијата е таа која ќе одлучи дали е одредено име која постои ќе остане истото или ќе се преименува. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ не прифаќа промена на постојните имиња на улици. Реакција на германската амбасада за предлог составот на Советот на Агенцијата за медиуми. Велат, кога медиумските работници изразуваат остра критика, тоа мора да биде повод за загриженост. Вратите на селото ретко се отвораат за надворешни посетители. Шеста година, жители се само четворицата обезбедувачи. Ќе успее ли обидот на новата влада да го заживее македонско село? Сигурен сум дека ќе функционира и скопјани ќе имаат едно место каде да избегаат од градскиот метеж и да поминат добар викенд со семејството. Веќе требаше да се гради, но сѐ уште нема ни тендер за подземен паркинг кај Скендербег. Зошто? Околниот простор е замислено да изгледа вака.